Бисмилахирахманирахим. Вие го слушате вториот дел од книгата Халифат, мир, правда. Ова е говорот на Хазрети Мирза Масрор Ахмад, светски водач на Ахмадија муслиманскиот џемаат. Ако се осврнеме и ја погледнеме историјата на Арабија, пред доаѓањето на честниот пратеник саллаллаху алейхи веселем, можеме да кажеме дека тоа била заедница во која секое племе ги остварувало своите права преку војна и крвопролевање. Во истата таа заедница, честниот пратеник саллаллаху алейхи веселем донел револуција во која воспоставил праведен систем на правосудство и кон секоја група се однесувал во склад со нивните традиции и верски убедувања. Ако некој се обиде да ја проучува раната историја на исламот на чесен и непристрасен начин, тогаш ќе дојде до сознание дека во почетниот период во времето на честниот пратеник саллаллаху алейхи веселем и на неговите 4 праведни халифи, однесувањето на муслиманите било безпрекорно. Никогаш не биле агресори во ниту една војна, ниту некогаш посакувале туѓа земја. Таму кај што наумиле да го шират исламот, тоа го правеле единствено со молитва и на потполно мирен начин. Како пример ќе го наведеме ширењето на исламот во Кина и во Јужна Индија. Никаде во историјата не е запишано дека било која муслиманска војска го нападнала нивниот народ. Наместо тоа, исламот во тие земји и кај другите нации се проширил исклучиво по мирен пат. Во подоснежниот период одредени муслимански владетели покренале војни од разни причини, за кои тие самите не биле виновни, но дури ниту во тие војни луѓето во заробените држави никогаш не биле присилувани да поминат во ислам. Впрочем, и самиот Куран ги отфрла таквите потфати и бара единствено мирно учење на исламот. Како што веќе кажав, таму каде што Аллах дал дозвола за дефанзивни религиски војни, таа дозвола била заштита и самоодбрана за сите религии, а не само за исламот. Во различни ајети од Куранот, семокниот Аллах пропишал различни начала на војување. Например, во сура 2, ајет 191, Аллах воспоставил начело за одбрамбена војна и рекол дека муслиманите треба да се борат само со оние кои ја покренале војната и дека не смеат да грешат и да действуваат сурово, бидејќи Аллах не ги сака оние кои се неправедни. Понатаму, во сура 16, ајет 127, милостивиот Аллах им наредува на муслиманите никогаш да не ги поминуваат границите или да не ги пречекоруваат во текот на војната. Аллах вели дека секоја казна мора да одговара во онаа мера во која неправдата е нанесена. Во сура 2, ајет 194, милостивиот Аллах вели дека сите страни треба да се борат само додека ќе ја снема неправдата и верата ќе стане слободна. Он вели дека ако насилството престане и немирите ги снема, непријателството не треба да продолжи. Во сура 8, ајет 62, милостивиот Аллах вели дека ако непријателот ја пружи раката на помирување, тогаш муслиманите треба да ја прифатат таа понуда, без поставување на прашања. Понатаму, во сура 9, ајет 4, Куранот пропишува дека муслиманите треба да ги исполнат сите услови на договорот или слободата која ја склопиле со поклониците, за подосна да не действуваат агресивно и дека мора да ги задржат условите на меѓусебна спогодба од нивна страна. Аллах вели дека тоа е неопходен услов за праведност и Аллах ги сака оние кои се праведни. Во сура 5, ајет 9, Аллах пропишува секогаш да бидат праведни и честни, дури и во текот на војната. Аллах вели дека непријателството меѓу нациите или луѓето никогаш не треба да ги води муслиманите да действуваат неправедно, бидејќи тоа е против праведноста.
अजब मोजज़ नुमा है रहनुमाए कादियां. Во сура 8, ајет 68, Аллах вели дека на ниту еден пратеник не му е дозволено да држи заробеници, ако не е војна состојба, бидејќи ако тоа се прави, тоа значи дека само ве интересира богатство и мок, а не Божјата љубов. Значи, ова јасно докажува дека надвор од војната е забрането да се држат било какви заробеници, но денес гледаме дека така наречени исламисти присилно ги затвараат невините луѓе, додека безпомошните жени ги прават нивни љубовници. Во сура 47, ајет 5 од честниот Куран, милостивиот Аллах наведува дека војните заробеници мора да бидат пуштени после војната. Во овој ајет се наведува дека треба да бидат ослободени за некаков износ во пари или уште подобро, да се пуштат како знак на добрина и милост. Значи, кога војната ќе заврши и заробениците треба да се ослободат, а тоа се однесува и на мажите и на жените. Во минатото и жените оделе во војна, да ги поддржуваат и мотивираат мажите кои се бореле. Според тоа, и жените биле одговорни за своето заробеништво. Како и да е, Куранот потполно јасно кажува дека ниту кон една жена не треба да се однесува сурово или насилно. Што се однесува до исплатата на пари за да се ослободат заробеници, во сура 24, ајет 34, Куранот вели дека ако некој не е во можност да плати за ослободување, тогаш треба да се прифати исплата во рати и човекот да се ослободи. Овие ајети треба да се земат во предвид кога се во прашање војните во минатото. Во тоа време, луѓето во војните се бореле од сопствена сметка и носеле сопствено оружје и затоа имале дозвола да земат паричен надоместок во замена за заробениците. Како и да е, во денешните војни владите се тие кои ги финансираат и не постои личен трошок на војникот. Значи прашањето како ќе се постапува кон војните заробеници исклучиво е одредено за владите на меѓународните организации, а не лично за некој војник. Програмите за размена на заробениците и останатите договори можат да се случат и помеѓу други нации на државно ниво, ако тоа придонесе за долготраен мир. Сигурно, условите за лично затворање на било кој веќе не постојат и ако тоа се прави, потполно е спротивно на исламот. Во Куранот, Аллах исто така рекол дека не смееме да им завидуваме на другите на богатството, и тоа правило е вредно како злато за одржување на мирот во светот. Ако оваа исламска заповед се следи, не може да се постави прашање дали и еден муслиман некогаш покорил нечија земја, територија или нечиј свет. Во сура 10, ајет 100 од Куранот, Аллах исто така рекол: ако он е семоќен и ако он посака, он може да направи целиот свет да го прифати исламот. Сепак, Аллах не сакал тоа да му се случи на целото човештво и затоа го упатил честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем, дека присила не е дозволена во пренесувањето на пораката на исламот и дека верата е лична работа во срцето и совеста на секој поединец. Секако мора да се биде јасно дека никогаш не е дозволено под било какви услови да се присилува друга личност да го прифати исламот или било која друга религија. Ке се согласиме дека на муслиманите им било кажано да го шират учењето на исламот, но тоа е се. Понатаму, во сура 18, ајет 30, Аллах му кажува на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем да го извести светот дека вистината доаѓа од нивниот Господар, што значи успех и просперитет, и тие се слободни тоа да го прифатат или не. Овие зборови се многу јасни за сите, да видат и да слушнат. Сите луѓе слободно можат да веруваат или да не веруваат. И кога на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем, му било дозволено пораката на исламот да ја шири само по мирен пат и ништо поинаку,
Како тогаш така наречените муслимански водачи работат спротивно на ова размислување и мислат дека имаат повеќе право, авторитет и овластување од честниот пратеник на исламот саллаллаху алейхи веселем. Накратко, дадов преглед на исламските учења, втемелени на различни ајети од Куранот, кои докажуваат дека суровоста и лошите дела кои ги прават поедини злосторнички муслимански групи се потполно спротивни со она што е ислам. Можеби ќе се запрашате, ако е тоа против исламските учења, зошто делуваат на тој начин? Како што веќе кажав, единствен одговор е дека тие само тежнеат кон своите земски интереси и тоа во името на религијата, низ суровоста и крвопролевањето. Повторно велам дека било кој ахмади муслиман или било кој миролюбив муслиман чувствува голема болка кога неговата чиста вера бива нападната и прикажана во неправедна светлина. Како и да е, сакам да ги запрашам тие луѓе, организации и политичари, кој е тој што тврди дека исламот е вера на насилство. Врз основа на темелот на злочините на тие екстремистички групи, би ве замолил да размислите како таквите групи имаат можност да соберат средства за своите терористички активности и како имаат можност да војуваат толку долго. Како стекнале такво софистицирано оружје? Дали поседуваат фабрики за оружје? Потполно е јасно дека тие примаат помош и поддршка од одредени влади. Тоа непосредно би можело да биде поддржувано од некои муслимански земји кои се богати со нафта, или пак би можело да биде од други големи сили како скриено помагање. Кога ИСИС прв пат проговорил во јавноста, речено е дека оружјето го земале од војска преку запленување на војни складишта. Тоа би можело да биде точно, но тоа не би било доволно да продолжат со своите активности се до сега. Ако набавката за регуларната војска се прекине, тогаш невозможно е да продолжат со своите активности, а се чини дека досега опремувањето на ИСИС е во пораст. Се зборува дека сега имаат и противвоздушни ракети и друго софистицирано оружје. Сето тоа укажува дека постојат линии на ИСИС кои ги опремуваат. Исто така, познато е дека имаат огромни средства од стотици милиони долари и како што може да се претпостави, огромна подкрепа. Многу аналитичари и коментатори отворено изразија поддршка на оваа теорија. Например, виш владин службеник на САД, Давид Коен, кој е подсекретар за сузбивање на тероризмот, јавно рекол дека ИСИС е најдобро финансирана терористичка група која некогаш постоела. Исто така, рекол дека тие трошат и по десетици милиони долари секој месец, а исто така и заработуваат 1 милион долари дневно, продавајќи нафта на црниот пазар. रंग हाय का दिया देख डाले पर कहाँ वो रंग हाय का दिया है रज़ाए ज़ाते बारी अब रज़ाए क़ादियाँ मुद्दाए हक ताला मुद्दाए क़ादियाँ. Денес го завршивме вториот дел од книгата Халифат, мир, правда. Еселаму алейкум.